Нашите сограѓани од Дабеља, Муртино, Добрејци, Сачево и другите населени места поминаа тешки моменти кога беа најмногу погодени со поплавите. Во тие моменти бевме заедно со нашите сограѓани и секој од нас се потруди да помогне. Еве, денеска повторно сме овде со нашите сограѓани и нудиме конкретна помош. Владата на Република Македонија одлучи да подели еднократна помош во висина од 15.500 денари за секое настрадано семејство. Еднократна помош на сметка на најстариот член на семејството ќе биде внесена во најскоро време. Свесни сме дека настанатите штети се големи, но сега останува одговорната работа на Општинската комисија за проценка на штети. Таа веќе е излезена на теренот и треба да ја доврши својата задача и да направи реална проценка на штетите предизвикани од поплавата. Апелирам до комисијата да изврши реална и особено неселективна проценка на штетните последици од поплавата, со цел граѓаните да добијат оштета и да работиме за надминување на состојбата. На мое лично барање до Министерството за земјоделие, од утре, од 11 часот, ќе бидат отворени четири мобилни подрачни канцеларии во кои ќе работат по два тима од Агенцијата за поддршка и развој на земјоделието и од Инспекторатот, кои ќе останат толку колку што бараат граѓаните, за да се утврдат штетите на земјоделските стопанства. На повик на граѓаните, овие канцеларии ќе помогнат во проценките на штетите, за преку програмите на Министерството за земјоделие да им помогнеме на нашите сограѓани да ги надминат последиците од поплавите. Благодарам.